Собствените приходи на општините бележат намалување и не се доволни за креирање на ефикасни политики на локално ниво. Објави Државниот завод за ревизија, кој изврши ревизија за тоа колку успешно работат општините, подпирајќи се само на своите приходи. Со извршената ревизија, ревизорите се стекнале со разумно уверување дека остварените собствени приходи на општините бележат намалување од 15,2% во однос на претходната година и нивниот износ од 8.000 денари по глава на жител не е доволен за креирање на ефикасни политики со цел обезбедување квалитетни услуги за граѓаните. Во вкупните остварени приходи на општините со неголемо учество од 50% се средствата добиени од централната власт по основа на блок дотации за финансирање на текомни трошоци и плати на вработените во областа на образованието, детската заштита, културата и противпожарната заштита. Со 38% се собствени приходи, со 6 се приходите од пренесен данок, а со по 2% учествуваат приходите од самофинансирачки активности. Стои во извештајот.